Почитувани влюбеници во пишаниот збор, во литературата, а воопшто во книжевноста и во културата. Би сакала да ве информирам дека нашата библиотека оваа година слави значаен јубилеј, 80 години од постоење и посветена работа и развој на јавната општинска установа Градска библиотека „Борка Талески“ во Прилеп. Оваа година се слават и други значајни јубилеи што се важни за формирањето и за постоењето на една држава. Така го одбележавме 80 години од кодификацијата на македонскиот литературен јазик, како и отворањето на повеќе културни и библиотекарски институции низ целата држава. Значи, датумот на формирањето на библиотеката „Борка Талески“ се смета 22 октомври 1945 година, значи веднаш после ослободувањето. Меѓутоа, од причина што во тоа време беше изборен период, ние одбележувањето ќе го направиме на крајот на оваа година. За одбележувањето се предвидени повеќе настани. Најпрвин ќе започнеме на 16.12.2025 година, во вторник, со почеток во 18 часот, ќе има доделување на благодарници, дипломи и награди на најдобрите ученици и нивните ментори на традиционалните конкурси во организација на библиотеката, а тоа се најдобар рецитатор за основните и средните училишта, најдобра лична творба за основните и средните училишта и најдобар краснопис за основните училишта. А најдобрите ученици ќе добијат соодветни награди и бесплатно членство за следната година. Наредниот ден, на 17.12.2025 година, во среда, со почеток во 12 часот, ќе имаме средба со членовите на Клубот на литературни творци Прилеп и врачување на благодарница за долгогодишната соработка со оваа целна група на библиотеката. Исто така ќе има изложба на зборникот „Поетско маркукуле“, со оглед на тоа што пред да го превземе издавањето Клубот на литературни творци Прилеп, долги години самата библиотека беше издавач на оваа значајна публикација. Исто така, ќе биде изложен и зборникот со песни од прилепските автори, со оглед на тоа што роднокрајните автори се значајни соработници и дел од библиотекарското работење. Нареден настан имаме предвидено на 22.12.2025 година, во понеделник, со почеток во 12 часот, насловен како „Сеќавање кон ликот и делото на патронот Борка Талески“. На истиот ден ќе има полагање на свежо цвеќе пред бистата на Борка Талески во самата установа, како и во алејата на народните херои и пред споменикот во местноста Чашка, каде што во 1942 година од заседа биле убиени Борка Талески и Лазо Филиповски Лавски. На истиот ден ќе има изложба на дела посветени на народниот херој Борка Талески, а за ликот и делото на патронот Борка Талески ќе говори историчарот Горјан Василевски. Благодарници ќе се доделат на најдобрите читатели во одделите за деца и за возрасни, во книги, наградата ќе биде во книги и бесплатно членство за наредната година. Исто така, благодарница на тој датум ќе им се додели и на донаторите на книги од семејните библиотеки во Прилеп, и тоа на Мерич Крипеска и Панче Думбаловска. Завршниот настан е предвиден за 26.12.2025 година во петок, со почеток во 12 часот. И библиотеката за своите читатели и сограѓани ќе ги отвори следните поставки: изложба на ретки книги, изложба на дела од издавачката дејност на библиотеката од годините претходно, Изложба на трајната поставка на уметнички дела од прилепските автори, збогатени со бистата на Коле Чашуле, донација од неговата сопруга Јелена Лужина, и дела од покојниот скулптор, педагог Митко Филиповски, кој својот легат го подари на библиотеката. Исто така ќе има изложба и на трајната поставка со каширани фотографии со репрезентите на прилепскиот еснаф, занаетчиите, како и изложба на реквизити од старите занаети во Прилеп. Тоа е сето она што го предвидовме. Секако на завршниот настан ќе има благодарници за донаторите и за долгогодишните соработници и поддржувачи на библиотеката во Прилеп. Но тоа ќе го видите на самиот настан. Ве поканувам и тогаш да бидете присутни.